За сите љубители на фотографирањето, Општина Виница објавува конкурс за избор на најдобра фотографија со мотиви од новогодишно божикната идила. Право на учество имаат сите оние кои ќе ги исполнат следниве критериуми. Фотографиите да бидат од Виница и Виничко со мотиви од новогодишно божикната атмосфера. Доставените фотографии да бидат со висока резолуција во JPG, TIFF или друг формат. Може да бидат дневни и ноќни фотографии. Најдобрите ќе бидат изложени во Општина Виница, која воедно го задржува правото за нивно користење. За најдобрата фотографија следува парична награда од 5000 денари, за второ наградената 3000 денари и за трето место 2000 денари. Авторот на секоја фотографија мора да потврди дека таа е негова и не е предходно изложувана и дека ги отстапува авторските права на Општина Виница. Фотографиите треба да бидат уредно доставени и тоа на CD во затворен плик со шифра и ознака «Не отварај» на горниот лев агол, а во средината треба да биде назначена адресата на примачот. На надворешната страна не смее да содржи никакви ознаки од испраќачот. Во затворениот плик треба да има уште еден плик со уредна идентификација и документација на испраќачот. Конкурсот трае 20 дена.